Pa znate što, ovaj projekt na dodelување на правда всушност е малку поинаков од извештајот. Тој го содржи начално извештајот на Прибе, меѓутоа во некоја генерална рамка. Тој е повеќе детален и се однесува за конкретни реформи во судството администрација. Ова што го правиме ние делумно е правење на еден дисконтинуитет со општеството кое било на граница на диктатура, која чии постапки правораздавање не постоело, во најголем дел тоа биле монтировки, негде жестоки со монструозни последици, негде помалку забележливи, но во основа едно практично рушење на правната држава. Сега, кога правите реформи, вие мора да имате еден граничен камен, нешто што симболизира дисконтинуитет со таквата власт. И сега, и овој состав овдека, и ова моја присуство овдека е околу тие неколку закони кои тој дисконтинуитет треба симболично да го изрази. Тоа е, например, законот за обшта амнестија, потоа е законот за обнова на постапките, кај што е утврдено грубо кршење на правораздавањето или на доделувањето на правда. Трето е поништување на законот за лустрација. И тоа би биле три као почетни ова што ние расправаме сега во комисијата како мегници за таквиот дисконтинуитет со општеството на репресија, како оценува на предходното и неправда. Најтежок од таа група закони овој овде за кој ќе зборуваме, а тоа е обнова на постапката. Таму се поставува прашања всушност кои постапки, пошто знаете, сите сметаат дека секогаш се неправедно судени, се тоа е огромен број всушност и постои опасност да се заглавите и да ви пропадне проектот ако тоа стане огромен број на закони. Ќе речат тоа е фарса всушност, нова амнестија тоа не е обнова на постапките. Значи многу е важно како ќе процениме и тоа допрва ќе разговараме во комисијата. Они имаат еден предлог ова здружение на закон, па ќе видиме како тоа ќе искочи. Меѓутоа, одлуката дека такво нешто мора да се направи е донесена, мислам, и таа е добра. Колку мислите дека ќе бидат прифатливи овие предлози за телото кое што ги подготвува реформите во правосудството? Не, мислам дека имаме консензус околу тоа, нема проблем. Важно е да се добро да се издизајнира законот, да не се заглавиме во постапки кои потоа не можат да бидат изведливи и ќе го искомпрометираме процесот. И тоа е целата концентрација сега каков закон ќе направиме, да додели правда, да тоа биде еден клучен број на случаи каде што правдата е нарушена, а да не овај да не го пропастиме со некакви амбиции кои се неизводливи. Ете, тоа е само расправа сега малку и правна и процесуална и инако околу идејата и околу идејата што тој треба да значи е, мислам, постигната согласност. Господине Фрскоски, значи, вчерашниот извештај, например, конкретно за него, не е тоа, има сериозни забелешки дека за две години ништо не е преземено и дури многу посилни квалификации, поготово за состојбата во судството и за односот на институциите на СЕО. Очекувани ли беа такви коментари да кажете и колку може тоа да се надминеш? Знаете што, вториот извештај на Прибе е одличен, всушност. Е супер остар, кај што треба да е остар. Како што знаете, он проценува дека нема процес судски околу обвинувањата на СЕО, што е критика насочена кон блокадата во судството, што става основа понатака за деблокада на тоа судството, на судството всушност, и дава основа за ова што и комисијата и владата планира да го направи. Тоа е едно. Второ, мислам дека идејата и коментарот дека судиите треба да бидат лично гонети е одличен. Исто така, тоа околу ние зборим, они се бранат. Ја мислам дека после ова некои судии фактички ќе бидат крично гонети и ќе бидат судени, што исто така одличен поттик. Сега, вие не можете очекувате локацијата на блокадите е во закрчените институции кои најчесто на правосудството кои не може да се открчат, а не направите политички удар на нив пак тешко. Политички удар значи нов закон да ги смените, па потоа да почнете тој тромб во крвотокот на правосудството, тоа 10 на 15 он го лоцира мала група судии, тоа е тоа што секогаш сме го збореле. Мора да ги
да ги отпушат тие дизни, како ги кажа, на едноставен начин, за да може правдата да биде доделена. Сега он всушност, и во извештајот всушност дава потик на тој проект кој тече сега и со овие, и со оваа стратегија за реформи, и со овие закони, и веројатно после локалните избори и во со парламентарната акција на промена закони. Тоа он дава потик. И тоа е добар, мислам одличен извештај, дури е онака баш по мој вкус остар.